Размена на искуства и продлабочување на соработката во повеќе сфери беше целта на посетата на делегацијата од Лесковац во Македонска Каменица. На средбата се зборуваше и за можноста за партнерско аплицирање во проекти од предпристапните фондови на Европската Унија. Изет ми чест и задоволство да данас будем гост като начелника Каменице. Чест и задоволство ми е што сум гостин во општината со која имаме заедничко културно-историско наследство. Наша цел е да се сеќаваме на славното минато, но истовремено со заеднички сили да ја менуваме современата сегашност за граѓаните да имаат подобра иднина. Покрај тоа што Македонска Каменица е град на рударите кои со својата пожртвувана работа му донесоа ренесанса на градот, ми се чини дека имаме уште многу заеднички работи, поврзани и во врска со културата и спортот, но пред се на начин на кој што треба да ги решаваме проблемите на граѓаните. За спорт, али пред свега на начин на кој треба му да решаваме проблеми. Оваа прва средба ќе постави темели за соработка во иднина, која ќе вроди плод и за граѓаните на општина Македонска Каменица и за граѓаните на Лесковац, истакна доктор Дарко Митевски, градоначалник на општина Македонска Каменица. За нас е огромно задоволство да можеме да споделиме дел од проектите кои што ги реализиравме во нашата општина, исто така да разговараме за проектите кои што ги реализиравме преку гранична соработка. Да размениме од искуства за користење на предпристапните фондови од Европска Унија, кои што исто така ги имаат користено во нивниот град. Разговаравме и за нашето заедничко минато, за познатата битка на говедари, за спомен Костурницата која што имаме во село Цера. Разменивме искуства околу социјалниот живот на граѓаните во двете општини, исто и така какви се можности за заедничко аплицирање на проекти по кои што би можеле да се аплицира во иднина. Оно што е значајно и за двете општини, дека имаме еден ист заеднички менталитет, дека практично во окружувањето имаме иста индустрија која што не поврзува. Делегацијата од Лесковац покрај во општина Македонска Каменица работна средба оствари и во општините Виница и Чешиново-Облешево.